скуп на 8 фирми увезувале неквалитетен мазут или немале доволно залих, или пак продавале мазут без лиценци. Од друга страна, иако на неколку бензински пумпи утврдено дека се точат и продават неквалитетни деривати, владиниот контролен тим не ги информираше граѓаните од кои бензини да се пазат, затоа што фирмите имаат право на второ и на трето супервештачење. Ние како институции мора да ги почитуваме процедурите и законските одредби, а секогаш и во правилникот и во законите се предвидени неколку анализи, каде што и приватните субјекти имаат право да барат на суперанализа. Откако ќе биде завршена и таа анализа, секогаш ќе ги објавиме и компаниите. За разлика од бензинските пумпи, Бектеши ги објави имињата на сите фирми кои не го почитувале соодветниот правилник, или пак увезувале, произведувале или продавале несоодветни и штетни за здравјето и околината мазути. Кај компанијата Евротим, утврдени се одстапки од граничните вредности на мазутот, што ова компанија го увезува. Односно, параметрите за квалитет на мазут не одговарат согласно правилникот. Кај 5 системни со мазут на компанијата Supertrade, утврдено е одстапување од параметрите согласно правилникот за квалитет на течни горива во делот на поголем процент на вода од дозволеното. Кај компанијата Blue Technology е констатирано дека се продава мазут ППД, кој што како производ не е деклариран во правилникот за квалитет на течните горива, поради тоа Државен пазарен инспекторат на компанијата и изречил решение за привремена забрана и пуштање на промет на пронајдениот производ. Кај правниот субјект Sans AG Штип, утврдено е производство на мазут од отпадни гуми, за кој инспекторатот за животна средина констатираше дека не ги исполнува стандардите за квалитет. РКМ Дуел за немање на залии и за неточно водење на сметководство, Supertrade исто така за немање на залии во резерварите, што ќе повтораме законска обврска, Евротим поради немање залиха и да подсетам, истата ова компанија има забрана за промет на мазут поради одстапки во квалитетот, Pertinaks Скопје нема залиги на мазут, Lioil DB Кавадарци нема залиги на мазут, Blue Technology за несоодветна сметководствена евиденција и ова фирма, како што кажав и погоре, има привремена забрана за работа. Како и кај K-Oil Energy Кавадарци, нема залига и утврдено е дека компанијата вршела трговија на мазут без лиценца од Регулаторна комисија за енергетика. Целиот извештај е предаден на јавното обвинителство кое треба да бара кривични дела меѓу откриените фирми. Но за вработените во државните служби, за сега нема одговорност, иако Николовски вели дека ќе се проверува и натаму. За се друго што треба да се утврдува или да се бара некаде одговорност, секако дека не застануваат работите денес, ќе се утврдуваат, има и системски пропусти, зборам од аспект на ние иницировавме и разговаравме со министерот и за измени во законодавството, во правилниците и постапките и така натаму, така да не е работата застаната тука. Извештајот беше правен 3 недели. Алармот го запалија новинарски истражувања, иако и предходно имаше голем број известувања во јавноста за големи еколошки ризици кои носат неквалитетните мазути и бензини.